Подмачкај се со Алгасан и ослободи го движењето. Ја почувствувавте арената во Дизелдорф, прв тренинг одработен, пред можеби историскиот оној дуел од пред 55.000 луѓе, твој коментар за натпреварот со Франција? Точно така. Играме, отвараме еден шампионат против поранешен олимписки, светски, европски шампион пред 55.000 публика. Ќе биде едно историско, ќе биде еден историски настан, предизвик за нас да се покажеме во најдобро светло. Се надевам дека нема да влијае негативно атмосферата, ќе ни биде еден мотив плюс да се бориме од првиот момент, да покажеме дека овие две-три недели наназад макотрпно што ги работевме тренинзите, може да дадат позитивен резултат. Ако ја анализираме Франција, веројатно на сите позиции е солидно покриена, каде ги гледаме нашите шанси? Мислам дека Франција е одлично покриена на сите позиции. Како што кажав, имаме, како според сите букмейкери, според сите очекувања, имаме многу мали шанси, но спортски е да излезеш позитивно настроени. Мислам дека градиме долго наназад, и овие припреми и претходните собири, градиме една позитивна атмосфера. Ние сме како едно семејство. Мислам дека нашата шанса е борбата и другарството на терен и очекуваме да, што се вика, да пршти на сите страни. На трибините во натпревар против Грција, на пријателскиот првиот натпревар против Грција, ги видовме и Столе и Манасков, ви дадоа ли некој совет? Па, како што кажав, ние сме едно семејство, без разлика дали си тука или не, секојдневно се слушаме, секојдневно споделуваме совети. Столе, можам да кажам дека поготово на нас пекерите, ни влијае енормно позитивно. Благодарни сме му на тоа. Покажуваме во последните години дека имаме голем напредок на таа позиција. Секој си има придонес. Дејан исто така има поделено многу совети кои се добронамерни и како што кажа и ти и ја, мислам дека треба и понатаму да бидат присутни и на трибините и да бидат дел од оваа репрезентација. Да, уште да разговараме за оние 55.000 публика и стадионот, денеска имавте можност да го почувствувате тоа, само сѐ уште без публика, како ќе изгледа тоа и колку ќе биде мотив? Ќе биде мотив плюс, се разбира. Отвараме први, секако позитивната трема ќе биде присутна и моментално е присутна, се осеќа тој позитивен притисок, но треба да уживаме, треба да бидеме горди што ќе го носиме македонскиот дрес пред тој аудиториум и мислам дека сѐ ќе биде како што треба.